Јас сум Александар Арсковски, денес ќе ви раскажам извадок од книгата на Киро Донев, Дневникот од Штарковото гнездо. Главни јунаци во оваа книга се Николче, Јасминка и дедото Ваљо. Во оваа книга се зборува за авантурите на Николче кај дедо му Ване во селото Владимирово. Едно лето Николче отишол кај дедо му Ване во Владимирово и се запознал со неговата братучетка Јасминка. Таа многу добро играла тенис, па затоа го предизвикала Николче да играат заедно. Николче, бидејќи губел и не знаел да игра, се изнервирал и толку силно ја шутнал топката што завршила во напуштено Штарково гнездо. Јасминка веднаш почнала разгалено да вика за да ѝ го симнат топчето. Дедо Иване дотрчал и се качил до Штарковото гнездо. Таму не најдол само топче, туку најдол и едно старо, мало црно тефтерче на кое пишувало „Дневникот на Добре Лошо“. Дедо Ване бил зачуден, бидејќи таков човек во селото не постоел, и рекол на малата Јасминка да дотрче до баба ѝ, за да земе наочари, за да прочита што пишува внатре. Ако сакате да дознаете што се случило понатаму и кој е Добре Лошиот, прочитајте ја книгата „Дневникот од Штарковото гнездо“ од Киро Донев.